nothing seems complete. I hang up and I'm turning for the better part of me. Yeah, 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 yeah. I hang my head from sorrow. So much. State of humanity. Yes, I wear it on my shoulder. Yeah. Gotta find strength in me. Ања, одличен вокал. На вистина освежување, мака, искрено ти кажам. Мислам дека можеше и уште подобро, али имаш имаш душа во гласот кога пееш. Тоа мене ми се допаѓа. Супер војс. Имаш онака да Писам, пееш како старица, као да си 25 години на сцена, ги јадеш за доручек. Само поработи малку на себе, на стайлингот, она добронамерен совет, знаеш дека не е само оно што го имаш, што го треба и така и да живееш. Ваш бејп, иначе си сјајна. Love you. Хвала. Од мене имаш чиста плита. Хвала. Мене ми импресионира тоа што многу, многу со леснотија си ја отпеа песнава, како да е многу, многу лесна. Тоа многу малку пејачи го имаат. Да не им почувствуваш дека се грчат и се мачат доека пеат. Браво. Хвала.